да прикажете како резултат. И Ѓурѓи Спасов од агенцијата Рейтинг, која важи за блиска до опозицијата, ја потврдува вистинитоста на анкетите на Ири и Брима Галуп, според кои владеачката ВМРО-ДПМН има огромна предност пред опозицијската СДСМ. Јас сметам дека било која агенција да спроведе истражување на професионален начин, како што ова го има направено Брима Галуп, ќе ги добијаве резултати. Кои што ги објави Брима Галуп. Јас не ги спорам бројките кои што се објавени во оваа анкета. Изјавата на Спасов доаѓа по низа демантирање и негирање на резултатите од истражувањата на јавното мислење меѓу македонските граѓани од страна на опозиционерите и се погласните сомневања дека токму овие резултати го принудуваат опозицијското раководство да бара начини како да се одложат или пак воопшто да не се одржат изборите најавени за април до година. Инаку претходно во своите изјави и колумни, Спасов изрези сомневања во резултатите од анкетите на Брима Галуп, направени за потребите на Меѓународниот републикански институт и Неделникот Република. Се стои впечаток дека се работи за различни податоци, се стои впечаток дека постои некаква голема разлика и всушност тоа беше јасно дека станува збор. И затоа јас го поправив својот коментар првичен, рекол дека не се работи за манипулација очигледно на Брима Галуп и рекол дека тоа не е тоа. Туку се работи за две анкети кои што се спроведи, кои што најверојатно имаат идентични резултати. Зборувам не за грешка на агенциите за испитување на јавното мислење, кои што сосема професионално си ја завршуваат работата, туку за грешка во интерпретацијата. Последната анкета на Брима Галуп, спроведена во соработка со Неделникот Република, прогнозира убедлива победа на ВМРО-ДПМН и Никола Груевски. Дури 70,2% на македонците сметаат дека владеачката партија има поголема поддршка од граѓаните, наспроти 11,2% кои сметаат дека СДСМ има поддршка од граѓаните. Високи 55,9% сметаат дека ВМРО-ДПМН ќе биде победник на следните избори, наспроти 12,1% кои мислат дека победник ќе биде СДСМ. Никола Груевски понатаму е политичарот со најголема доверба кај граѓаните, со високи 32,3%, пред Зоран Заев кој ужива довербата на 9,1% од испитаниците. На прашањето за која партија би гласале доколку следната недела би се одржале нови парламентарни избори, резултатите се 33,3% за ВМРО-ДПМН, а 14,7% за СДСМ.